И касте рокери, добро дојдовте во моето ново видео, каде што денеска ќе ви покажам мојот аутфит за фудбал. Да, како што разбравте, денеска ќе ви го покажам мојот аутфит за фудбал. Ајде да започнеме. Ко прво, кога се оди за фудбал, се знае, топка, имаме топка, имаме шише со вода, што ќе се напијам. Добро, јепи, највеќе ги пијам. Имаме овде овакви панталони на куси, бидејќи знам дека е јануар и е ладно, не е многу ладно, али јас се трчам, се потам и затоа одам на куси. И имаме овде и на куси маичка. Не знам зашто ваква маичка, зашто не облечам дрес, ама така, оваа прво ми дојде. И така, ево ова. Еве одзади. И така. И сега последното. Ова изгледа најглавно, што овде ни стои. Сигурно нема боси да тренираме, нели? Моите копачки, еве ги. Еве ги. Какви се, Nike. А имам два пара, но не ги носам овие. Овие повеќе ми се свиѓа. И затоа овие повеќе ги носам. И ајде сега да пакуваме повторно заедно. Овие одат овдека. Гледајте сега. Опа! Падна. Така ги ставаме. И после ова вака го тураме врз нив. И го закопчуваме се. После ги туруваме боксерки. Како сакате, наречете ги. Куси панталони. Се си издиплювам јас. Имаме овде маичка, што ви ја покажав. Све ви покажав јас. Сега само се пакуваме. Маичката, копачките ги туривме, шишето со вода, што уште еднаш ќе се напијам. Многу сакам вода да пијам. Мене, јас вода многу обожавам. Сега прво шишето со вода ќе си го тураме тука. И најверојатно топка. И нашата чанта е спремна за фудбал. А ете ја чантата како изгледа. Ете од овдека. Спортика. Ете. И еве одоздолу. Има овакви за како да стои. И многу е добро. И тоа е тоа, дечки, се надам дека ви се допадна. Ако ви се допадна, ставете лајк за парт 2. И ако ви се допадна, не заборавете, ставете лајк, доколку дислајк. Ја немам друго што повеќе да кажам, така да поздрав за сите вас. И уште еднаш, ако сакате дел 2 од ова, ставете лајк. Ајде сега, чао.